Субвенциите за оризарите во Кочанско се уште не стигнале до сите. Ветените 5 денари за произведена и предадена оризова арпа, односно дополнителната субвенција од страна на Министерството, за половина од кочанските оризопроизводители ја нема. Не, не, не. Са на некој се исплатили, на ама не е добро. Не е да работите, не е добро. Дали ќе е ВМРО на власт, дали ќе е ЕЗЕ, дали ПДП. Работа е земјоделство да се Гранде да имаме, ние бренд со сега. Ја на 50%, на 50% не е исплатено. Значи се уште чека Се уште чекаме и мислам нема да чекаме. Дека е исплатено 50-50 или само половина, потврдуваат и земјоделците, на чии сметки веќе се исплатени ветените 5 денари. Да, исплатија и тия. 5, 5, да. Е, се проверил на сметката, Оти немам толку да одам по банките, они се преферирани на сметка. Според министерот за земјоделство Трајан Димковски, на 1130 земјоделци исплатена име дополнителната субвенција од 5 денари за предадена оризова арпа бидејќи знаете од до 25 декември 2018 -та беше на календарска година и фискална да кажам така истото го направивме во програмата за 2019 каде што до јуни исто мерка важеше и оние сите што ги ги предадоа и поднесоа документи веќе за 25 декември 2018 се исплатени но што е со останатите оризо производители овие кои што веќе го предаваат до ова година во текот имаат рок до 25 декември да ги предадат сите, односно да ги пријават количините. Откако тоа ќе се заврши, тоа ќе биде исплата следната година. Со оваа дополнителна мерка на Министерството се потикне договорениот откуп на Оризовата тарпа од реколтата 2018 година. Инаку за подсетување, Оризопроизводителите од Кочанскиот регион пред два месеци протестираа токму за ова ветување.